Пример, ја да се изнервирам, треба многу, нешто да се случи. А ако некој те фати за ушите, вака ти направи трик, трик, трик. Внимание, зборуваат граѓаните! Зошто како народ имаме ден на пијаниците, а немаме ден на трезните? Дека народот цело време пие, нема кој сака да остане трезен. Само дека љубовта е навистина посилна од алкохолот. Зошто? А љубовта нема граници, алкохолот ќе изветрее, трае неколку часа и толку. Ако дојде крај на свет, ќе бегаме или ќе се криеме? Што ќе правиме? Мислам дека нема да имаме избор. Не знам, валјда и двете, и бегање и криење. И бегање и криење. Со пауза. Прво бегаш, после се криеш. Да, е, тоа, да. Кажи ми, Европа, Америка, Русија или Халкидики? За кого си? Македонија. За Македонија, така е. Каква тетоважа би истатовирале? Патриотска, религиозна или љубовна? Патриотска, обожавател сум на тигрови и лавови. Еден лав и одоздола Македонија. Оптичка илузија. Добро. Сакав да ја ставам на мојот газ. Дали би се бакнала со машко што има усни со ботокс? Да, бе, скроз. Сметаш дека тоа е окей? Зашто да не е окей? Да. Па ако е за женски окей, зашто не би било за машки? Кажи ми, брат, кој е омиленото јадење на македонските граѓани? Ајвар, и сирење, тавче, гравче, мусака може, полнати биберки, сарма, право. На колку години човекот се откажува од секс? Не знам. Над 50. 70? После 60. Зошто само мажи бираат за папа? Дали ќе дочекаме можеби жена да стане религиозен лидер? Може и жена, зашто да не? Зашто да не биде жена? Се маж, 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 нека биде жена еднаш, да видиме. Зошто како Струга нема друга? И да има, зашто ти е? Зашто Струга е најдобриот град во Македонија. Има све, само луѓе нема паметни. Сите се будали. Кажи ми, дали се депилираш за на плажа? Не се депилирам, ама се бричам. На плажа, какви мажи ви се допаѓаат повеќе, депилирани или недепилирани? Маж ми мој. И ништо друго. Ништо друго. Добро, и тоа е нешто. Кажи ми, што мислиш, кои се најчестите измами на интернет? Се случува понекогаш да ја нарачаш робата, а да не ти стига таа роба што ја нарачаш. Каква роба, бе, бро? Па, не мислам на Дали знаеш кој победи во Крушевското востание на 2 август 1903 година? 1903. Не знам. Мислам, овај, партизаните. На која возраст треба и дали сметаш дека треба да се престане со излегување во дискотеки и клубови? После 26-та, да, мислам, пензија треба да се стави на Аман, да, тоа. Луѓе, шо е со млади веќе? Главењето до 5 сабајле е најубаво нешто. Да, зошто? Да. Никој не знае кај си, со кој си, само тие што си со нив. И тогаш најинтересните работи се случуваат. Така е. Убаво ми е со другарчиња да си излезам, да си земам по едно пиво, брат, да се спиеме на клубо, брат. Да, бе, да, паш пуш и едно пиво. Да. Знаеш што сакаш? Внимание, зборуваат граѓаните!